Genesis уште лани го лансираше својот трет модел со ознаката G70, замислен да биде конкурент на BMW серија 3 и сличните спортски седани на пазарот. Но бидејќи купувачите го доживеа како семејна лимузина која не ја оправдува својата цена, корејците решија да ангажираат каскадери со чија вештина се снимени кадрите што ги гледате. Со нив во целост треба да се покажат можностите на овој модел, чија механичка основа всушност е Kia Stinger. И двата модела се полнокрвни претставници на новата корејска школа, во која професори се Петер Шреер и Лук Донкерволке, а асистенти дизајнерите на Chevrolet Corvette, Bentley Continental GT и Bugatti Chiron. Резултатот од нивниот тимски ангажман го гледате, иако мора да признаеме дека повеќе е наклонет кон американскиот вкус. Што се однесува до Европа, оваа марка ја има зацртано идната 2020 година како термин кога официјално ќе започне да го освојува стариот континент. Колку тоа ќе биде успешно не зависи само од постоечката гама од три модела, туку и од фактот дали навистина ќе ги сватат приоритетите на европските купувачи. Во прилог на тоа се и податоците за продажбата, кои велат дека за неполна година Genesis G70 во Америка е продаден во 5000, а Kia Stinger во Европа за двојно повеќе време од едвај 6400 примероци.